Ватикан може да е главен град на римокатоличката вера, но Виа Деи Цесари во центарот на Рим е шивачки центар на црквата. Овде интензивно се работи последниве денови. Оваа продавница има најразлична облека за свештенството, вели продавачката Валерија Катучи. Се се прави рачно. Ова е за свештеник, а ова за архиепископ. И ова е за папа. Папата Бенедикт имал верзија на оваа митра минатиот Великден. Продавницата нуди и други предмети. Свети чаши, крстови и многу друго, што се продава за големи пари. Собственикот Лучијано Гези вели. Јас сум лице што сака убави работи. Не сакам ефтини предмети. Тие не траат. Парохискиот свештеник Басил Еквунив нарачал наметка што ќе ја однесе назад во Јужна Нигерија. Дома имам барем 10 места каде можам да ги набавам, но кога ја одрим, има посебно значење. Овој шивач подолу на улицата прави облека за папата уште од 1920-тите. Тој е уверен дека барем една од овие облеки ќе му се погоди на следниот папа. Кројачот Лоренцо Гамарели вели дека ова било итна нарачка. Неколку дена откако папата Бенедикт објави дека дава оставка, Ватикан ми нарача три комплета за новиот папа. Како секогаш ја погодува величината, не кажува. Тајна е. Но може да се погодува. Само еден пар чевли има на излогот.